Нови скандали со учебниците во училиштата, оштетени, валкани, недостојни за употреба. Родителите револтирани, а учениците добиваат книги од кои едва и се чита. Министерката за образование и наука Весна Јаневска најавува, оштетените учебници ќе се заменуваат. Таа вели дека училиштата се должни по закон да формираат комисија која ќе ги прегледа учебниците што се враќаат на крајот од секоја учебна година. Деновиве примам многу поплаки од родители и проследени со слики кои велат дека училиштата им даваат употребени, но и оштетени учебници, од кои одреден обем на учебници со пообемно оштетување. Сакам да потсетам и да ги информирам и родителите, и наставниците, и учениците дека има законска обврска со која оштетените учебници треба да се заменат. Секој училиште според закон треба да формира комисија која ќе ги провери учебниците кои учениците од претходната година ги враќаат, а треба да продолжат со употреба во следната година, односно да бидат дадени на некој друг ученик. Оштетените учебници, таа комисија под надзор на директорот на училиштето треба да ги издвои на страна и потоа од МОН, од Министерството за образование и наука, да побара тие учебници да бидат обновени, односно да се обратат до педагошката служба во склоп на Министерството за образование и наука и во отворен електронски систем да пријават колку учебници им недостасуваат за ние да може да набавиме нови учебници. За жал, и во изминатите години овој проблем останал нерешен, како што рече министерката Јаневска, во минатото не се работело на случајот. Таа сепак јавно нагласи дека министерството има издвоено средства за сите оштетени учебници да бидат заменети, се со цел учениците да не бидат демотивирани. За жал, во изминатите години исто така се соочувале властите со овој предизвик и тој постојано не бил решаван. Овој пат, еве, јавно се обраќам до сите, дека Министерството и педагошката служба имаат издвоено средства за сите оштетени учебници да бидат заменети, за учениците да не бидат демотивирани, да им фалат страници, да не можат да прочитаат тоа што треба, па и наставниците да се чувствуваат исто така, напротив, за да можат и учениците, и наставниците, и родителите, доколку помагаат на своите деца, да бидат мотивирани барем со еден убав современ учебник. Оваа година на 1 септември ќе има учебници, за разлика од изминатите години кога недостасува, и ова е втора година кога на 1 септември ќе има учебници. Оваа година ќе има учебници за странски јазици од прво до девето одделение. Инаку, Јаневска најави оваа година да има исто така и учебници за странски јазик од прво до девето одделение. Нови учебници по нова програма министерката најави за седмо одделение, како и за први клас гимназиско, а процедурите се при крај. Од 1 септември се очекува училиштата да бидат спремни.